780.000 евра се на располагање на Виничката општина за рехабилитација на локалните патишта и улици, најави денеска министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Општина Виница преку овој проект има на располагање околу 780.000 евра, а денеска сме овде да извршиме увид во градежните работи на реконструкција на локалниот пат од местото Блатец до Детлово, каде што пред неколку денови започнаа градежните работи. Инвестицијата на овој локален пат е преку 300.000 евра и очекувам градежните активности да течат во предвидениот рок и со предвиденото темпо и динамика. Ова е проект кој општина Виница го реализира со поддршка од централната власт, дополни Бочварски. Ова е проект кој општина Виница го реализира со поддршка финансиска од централната влада, а очекувам во следниот период општината да аплицира и со други проекти и целосно да ги искористи средствата кои што се ставени на располагање за граѓаните на општина Виница. Рехабилитацијата на локалниот патен правец во должина од 3 километри ќе биде готов, доколку временските услови го овозможат тоа, за помалку од еден месец.